Иако во околината на Штип немаше снег, сепак штипските ученици не ја пропуштија можноста да ги искажат своите скијачки квалитети стекнати на некои од зимските туристички центри. Под раководство на спортските педагози Звонко Рунчев и Трајче Филипов, 15 ученици од штипските основни и средни училишта настапија на државното првенство во скијање Пелистер 2018. Конкуренцијата беше голема, бидејќи севкупно на снежните патеки продефилираа преку 250 ученици од цела Македонија. Најдобри резултати од штипските ученици постигнаа Ева Манасиевска во категоријата од прво до петто одделение од подрачното училиште Три чешми, која го освои второто место, и Сара Димитриевска во категорија на осмо и девето одделение од Основното училиште Димитар Влахов. Меѓу првите шест пласман остварија Јане Манасиевски од подрачното училиште Три чешми, Андреј Ставрев од Ванчо Прке, Мила Дулдурова од Ванчо Прке, Дарко Ставрев и Дениција Џидрова од гимназијата Ставце Стојменски. Првенството мина во одлична организација и во идеални снежни услови за одвивање на ова првенство.